Пропустите на вработените и управата во затворот во Шутко возможиле Спиро Ристовски да биде вербално па физички нападнат. И по ова истите не спречиле да се случи и нападот врз Милеја Накиевски. Оти не преземале ништо. Ова го пишува во извештајот кој го изработи од затворот, но сега управата за извршување на санкции го чува во тајност. Никој не може да превенира нешто ако се договорат некој нешто да направат. Добро, вие не можевте ли да превенирате овие притвореници да не бидат заедно со некои кои што би можела да предизвикаат тепачка како што би имаше? Јас зборувам генерално за сите притворени лица, а кога посочувате, предпоставувам на кого алудирате, едниот од нив и претходно бил заедно со нив во соба, па немало никаков инцидент. Не ви говори тоа нешто дополнително? Сепак, според информациите на Телма, покренати се 11 дисциплински постапки за чуварите кои ги прекршиле протоколите. Директорот на затворот Ѓоко Котевски пак си поднесе оставка, но засега ќе куртули поради тоа што се распишани избори. Оставката нема да биде ефектуирана и ќе биде разгледувана и ќе биде одлучена поистата дури по завршување на председателските избори, бидејќи едноставно такви се законите во нашата земја. Кога имаме избори, не може да се носат одлуки од овој тип. Народниот правобранител констатирал многу пропусти во однесувањето на затворската управа. Има забелешки на нецелосната покриеност со камери и лошиот квалитет на снимките, кои покрај тоа што немаат звук, откриваат како се случил инцидентот. Се гледа силуети на луѓе, кои што во едната снимка застануваат и се гледа еден диалог на водење, на разговор помеѓу нив и има тепачка, додека во втората напад и одбрана со возвраќање, а додека во втората снимка се гледа како определено лице шета и некој трча по него и му нанесува определен физички се пресметува со него. Двајцата притвореници Јанакиевски и Ристовски се жалеа на потешки повреди после нападот од Карфиджоли и Красничи, осудени од процесот за диво населје, но по лекарските прегледи беа вратени во келија. Во меѓувреме судот го пушти Јанакиевски во домашен притвор. По инцидентот со двајцата притворени поранешни министри, правобранителот кај други притвореници пронашол телефони и марихуана.